Желинките генерално се еден од најмалку собираните и најмалку обработваните жанри во македонската фолклористика и не само во македонската, во балканската, бидејќи се тешки за собирање, бидејќи се зависат нели од мигот на смртта и најчесто тажачките не сакаат да ги повторуваат без контекст. Посебно се важни овие од скопскиот земјотрес, бидејќи се првоимпресивни како бројка. Во архивските материјали на Хаџиманов пронајдовме над 200 тажачки од скопскиот земјотрес. Значи по обем еден импресивен потфат би рекла на Хаџиманов. Најголемата разлика е во тематиката, бидејќи тие се врзани тесно за темата на колективната трама од скопскиот земјотрес, значи за Скопје во рушевини, за телата осакатени, за потрагата по телата, за семејните трагедии и така натака. Многу емотивно, искрен плач. Немаше тука оние платени тажачки, редачки, туку сето беше искрен плач од мајки, од баби, од сопруги, од сестри, од ќерки. Значи искрен плач на многу места неразбирлив заради емотивниот набој, а ние знаевме дека тоа е работа што мора да ја завршиме и плачевме, работевме, а истражувачкиот процес траеше речиси 2,5 години. Прво што направивме е да ги лоциравме овие материјали, значи освен магнетните ленти, потоа ги најдовме и пишаните материјали од Васил Хаџиманов во легатот кој што Зафир Хаџиманов го има оставено пред едно 10 години во, ако не се лажам, во архивот на МАНУ. Притизвици имаше повеќе. Прво да се пронајдат самите материјали, потоа да се најде соодветна техника со која тие би се дигитализирале, за да можеме денеска да ги преслушаме и да ги употребиме, да направиме таа транскрипција, тоа значеше со години, значи јас и Жарко Иванов да ги преслушуваме тие траурни, морничави, многу длабоко потресни песни, за да можеме да ги симнеме текстовите. Психолошкиот напор е немерлив, ја оттагувавме буквално секоја жртва. Тој во целиот процес ни беше огромна поддршка, бидејќи и нему како на внук на Васил Хаџиманов му значеше што тоа наследство, културно наследство кое што навистина има огромно значење, конечно го вадиме од архивите и ќе биде достапно за пошироката публика.